Значи на 20 ноември 2008 година, околу 18 часот, односно после во вечерните часови, на отворената скопска сцена каде што се пружаат сексуални услуги, поточно околу судовите и МРТВ, преведени се околу 30 луѓе, меѓу кои во најголем дел се сексуални работници, но има и еден активист од невладина организација и неколку случаи минувачи, односно клиенти на сексуалните работници, и сите се однесени во полициска станица Битта. За кратко време случајните минувачи и клиентите се ослободени, по известно време ослободени и активистот од невладина организација, задржани се само сексуалните работници повеќе од 20 часа. Акцијата МВР за сузбивање на проституцијата. Лов на проститутките и макроата кај МТВ. Чистка на Скопската ред дистрикт. Алфите синоќа апсеа проститутки, макроа па дури и клиенти. Клиентите куртулија и веднаш беа пуштени. Проститутките и нивните подведувачи ја поминаа ноќта во станица. Тие беа приведени без претходно да биде обезбедена судска наредба за нивно приведување и без да бидат известени за причините поради кои што се приведуваат. Притоа, не им се кажани, значи нивните минимални права, односно не им се испочитувани нивните минимални права, правото на бранител, правото на медицинска помош, правото на контакт со близки лица, третирани се на најпонижувачки и нечовечки начин, оставени се во нечовечки услови, без вода, без храна, во текот на целата вечер. И одеднаш кога се собраа коли и комбиња, имаше алфи и полиција, значи сите девојките една до последна ги собра. Не однесува во бит пазар у полиција. Не ни кажуваа ништо. Вадеа мобилни од джепови, не сликаат. Бевме фактички исцрпени. Имаше и од дел од девојките нархоманки, што не можеа да поднесат ни болка. Плачеа, вриска, никој ништо не им помагал. Ниту вода не дадоа да се напиеме, ниту леп не прашаа дали сакате, цела вечер не држеа. Немаше кај да спиеме, две купи имаше, купи дрвен. Дуве седеме на подот, а подот беше мокар. Така како што беше, по мала муждарство идела така, тука седеме. Кој живи стоки. Во полициската станица снимени се и фотографирани се од страна на службените лица, кои снимки подоцна се најдоа на вебсайтот на МВР, како и на сите национални телевизии и печатени медиуми. Полицијата ги приведе синоќа, а денеска ги однесе на доктор. Исходот на акцијата беше тестирање во раните утренски часови, значи наредниот ден на 21-ви, без согласност на сексуалните работници, со прибавена судска наредба, која што според нас е незаконски, издадена на незаконски начин. Истите, значи, се тестирани во инфективна клиника, без притоа нели да бидат запазени стандардите за тестирање за хив-сида. Пред клиниката исто така беа присутни голем број на новинарски екипи, сексуалните работници беа фотографирани, навредувани од нивна страна, при што исто така им беше повредено правото на приватност. Заради ваквото постапување на полицијата, на припадниците на МВР, со своја оценка дека основните човекови права на овие лица се повредени, се јавија скоро сите невладени организации, чија што цел е заштита на основните човекови права, и беше формиран еден адвокатски тим, кој што оцени дека во тоа што овие лица го кажуваат и го изнесуваат, на вистина постои основа за поведување на неколку судски постапки. Овие 13 социални работници поднесува барање за утврдување на повреда на правото на приватност пред Дирекцијата за заштита на лични податоци. Беше најдена повреда на правото на приватност кај три сексуални работнички. Ваквото решение на Дирекцијата за заштита на лични податоци представуваше основ за поведување на судска постапка во која што би се барала надоместна нематериална штета заради повреда на лични права, беше иницирана судска постапка со тужба.
текна судската постапка која што беше иницирана со тужбата со која што се бараше надоместна нематериална штета поради повреда на право на приватност, се постави прашањето дали и во кои медиуми ликовите на тужителките овде веќе на овие лица не биле заскриени поради што снимките и изданијата на печатените медиуми, на вестниците беа дадени на вештачење со цел да се утврди точно во кој од нив тие биле замаскирани и во кои не биле замаскирани. Така што предметот сега се наоѓа во фаза на вештачење. Практично, оно што беше најфлагрантно и најзачудувачки во 2009 година, што воопшто сексуалните работнички не беа препознаени како жртви на бројни повреди на човекови права од страна на новинарите, кои се ставија во улога на соучесници во повреда на нивното право на приватност. И тој случај на медиумска криминализација на сексуалните работници продолжува, главно како резултат на тоа што новинарите се уште се држат цврсто за политиската верзија на настаните и не смогнуваат храброст да ги преиспитуваат.